Граѓаните на Прилеп ќе одлучуваат како да се потрошат околу 50.000 долари кои што се донации од швајцарската влада, Министерството за локална самоуправа и UNDP, преку Форумот на заедници во рамки на втората сесија од проектот за јакнување на општинските совети. Во наредните два месеци ќе се предлагаат идеи за тоа кои се приоритетите кои во овој момент му се неопходни на градот, а до крајот на годината треба целосно да се спроведе овој проект. Општината ќе кофинансира со 20% од средствата кои што ќе бидат потребни за проектите. И на четвртата сесија ќе се направи избор каде што граѓаните ќе изберат кој проект сакаат тие да се спроведе во рамки на грантовата шема која што е дадена од донаторот. Општина Прилеп во наредниот, во тој период понатаму ќе го спроведе проектот, за на крајот на годината ќе направиме една петта последователна промотивна сесија каде што ќе кажеме резултатите, што се направило и дали е успешен проектот. Целта на ваквото презентирање е граѓаните, се разбира, со нивните идеи, на кој проект приоритет би му дале, кој што локалната самоуправа се разбира дека со задоволство влезе во овој ентузијазам да се реализира, се со цел за поквалитетен живот во нашата општина. Според претседателот на Советот на општина Прилеп, ова било само пилот програма за тоа што граѓаните размислуваат како да се трошат јавните средства. Но ќе следела измена на статутот на општина Прилеп, дека во иднина граѓаните ќе може да одлучуваат околу трошењето на народните пари. Воведување на демократијата сѐ подлабоко во порите на општеството, да не биде едноумие, да не биде една одбрана група на граѓани да одбираат што се приоритети за граѓаните на општина Прилеп. Еве, токму на овој настан ги прашуваме нашите сограѓани што треба во иднина да се прави, односно што се приоритети и како овие средства, донација од UNDP, треба да се потрошат во општина Прилеп. Вклучувањето на граѓаните во процесот на одлучување само придонесува кон зголемување на транспарентноста и кон поголема соработка и граѓанско учество во општините, како и јакнење на капацитетите на сите вклучени страни кои што се залагаат за подобрување на животот на луѓето во заедницата.